Вршиме реконструкција на крак од улицата Теодосиј Синеитски и тоа е прва фаза. Вредноста на реконструкцијата на оваа улица е 5 милиона и 600. Во исто време некаде околу 170 метра ставивме нова фекална канализациона мрежа. Реконструкцијата на оваа улица ќе оди во три фази, значи сега ја правиме првата фаза и очекувам до 15 декември дека, до 15 септември дека ќе биде поставена асфалтната подлога и дека ќе бидат нивелирани канализационите шахти. Во исто време подготвуваме проекти и за останатите краци на Теодосиј Синаитски, тоа е делот над резервоарите за вода. Таму имаме две-три улички кои што сакаме да ги направиме, меѓутоа тие ќе ги правиме во текот на наредната година, а имаме и дел од граѓаните кои што не се поврзани на канализациона мрежа, па доколку имаме техничко решение, доколку ни предложат техничко решение, ќе извршиме и приклучување на канализационата мрежа, што значи дека овој дел отприлика ќе добие некаде околу 40-тина милиона денари инвестиција за разрешување на сите проблеми што ги имаат граѓаните на Козле 3 и граѓаните на Теодосиј Синаитски со сите своји краци, имајќи во предвид дека овде имаме урбанистички план и дека оваа населба ќе се развива, а со тоа сакаме да создадеме и услови за да може населбата да се развива, ако се има во предвид дека асфалтирани улици има, канализациона мрежа има, улично осветлување има. Е, сега само проблем претставува водоснабдувањето, за што треба да се погрижи градот Скопје, односно ова е дел од високата зона и тоа е надвор од моќта на општина Карпош.